Јас го играм ликот на Херардо Сантос Нарантос до Насементо Армандо Ескобар. Не, го играм ликот на Херардо Ескобар во претставата „Смрт и девојка“. Тоа е една претстава која ние сами си ја направивме во Кумановскиот театар со сопствени средства, што би кажале ние тука концептуална фундус претстава. Прекрасен текст на Ариел Дорфман, инспириран од вистинити настани. Голем дел од нашата претстава се базира на вистинити приказни, на кои се одвивале за време на диктатурата на генералот Пиноче во Чиле, цели 17 години. Ги поканувам луѓето да, не сакам да откривам многу за претставата, ќе ги поканам луѓето да дојдат да ја погледнат оваа камерна претстава која ние со навистина многу голем мерак и кејф ја играме. Како што гледате, целите сме крвави, тазе одглумени, што се вика, секогаш имаме убав фидбек од публиката, би сакале што повеќе луѓе да може да ја погледнат и тие да искоментираат како ја доживуваат оваа наша кратка, мала, прекрасно скоцкана приказна во Кумановскиот театар. Благодарам.